Боксерските клубови од Македонија се поканети и ќе настапат на петтото коло во рамките од Првенството на Македонија во бокс. Најдобрите боксери во конкуренција на кадети, јуниори и сениори ќе настапат на турнирот во Штип, на кој како технички организатор се појавува боксерскиот клуб Баргала. На првенството се очекуваат доста интересни и квалитетни борби од едноставна причина што најдобрите боксери имаа квалитетни подготовки во Охрид, а оние најнадежните беа во боксерскиот камп кој се одржа на Копаоник во Србија. Овој првенствен турнир претставува еден вид увертира за престојните силни боксерски искушенија, како на домашен, така и на меѓународен план. Пред се тоа се Европското првенство за кадети, кое од 7 до 16 октомври ќе се одржи во градот Анапа во Русија. На ова првенство ќе настапат и двајца надежни боксери на Баргала, и тоа Алпај Демиров и Елеф Асанов, кои под стручното раководство на Баргала и тренерот Петар Чулинов се развиваат во одлични борци. Благодарејќи и на поддунувањето на поволните ветришта во Боксерската федерација на Македонија, предводена од претседателот Примислав Димовски, македонските боксери ќе настапат и на престижните меѓународни турнири, најпрвин на Златниот гонг, што традиционално се одржува во чест на Денот на ослободувањето на Скопје во месец ноември. На крајот на календарската година, нашите боксери ќе настапат на моште силниот и респектабилен турнир Златна ракавица, што ќе се одржи во Белград, Србија, во месец декември. Боксерското првенство во Штип ќе се одржи утре, сабота, 8 септември, во спортската сала на Основното училиште Тоше Арсов со почеток во 15 часот.